Скриена кај Билјанините извори во Охрид е јавната научна установа Хидробиолошки завод, една од најстарите институции во државава, формирана уште 35-та за истражување на уникатниот животински и геоморфолошки свет во езерото. Концептот на институтот до денес останал ист. Анализа на ендемската разновидност на сите езера во државата, физичка и хемиска проверка на водата на квалитетот и степенот на загадување, микробиолошки истражувања, оделение за проучување на езерската флора и фауна, паразитните болести, а се уште е во развој оделението за молекуларни истражувања. Сите овие темелни истражувања се задача на 13 доктори, колку што сега се вработени, и на двајца асистенти, кои своите истражувања најчесто ги финализираат со странски донации, затоа што државата цела деценија не им дала пари за проект. Нашата држава треба да обезбеди перманентно средства за овие истражувања, да може да ги обуваме во континуитет. Ова значи национална стратегија, тоа се мали средства, не се големи средства. Значи 6000 евра земавме по еден проект, значи за 3 години. По 2000 евра годишно, така да тоа се мали пари. Министерството за образование и наука последен пат одобрил пари за проекти во 2009-та и од тогаш сами се снаоѓаат за истражување, најчесто преку меѓународни фондови. И делот опремата што ја користат е исто така донација. Светска банка донирала опрема за мониторинг, швајцарската амбасада опремен брод. Некој пат излегваме и сами се организираме, излегваме и земаме проби. Меѓутоа, некој пат имат и потреба и држава, да речеме, ќе имат поморна риба, тој треба да се објасни, така? Јас кога се запослив на времето, значи, тога се уште функционираше Министерство за наука, ние добивавме еден огромен проект, со кој ни беше овозможено, значи, на три езера во континуитет да вршиме истражување. Значи, се излегуваше перманентно, да не речам секоја недела на Охридско езеро, еднош месечно Преспа, Дојран и така натаму. Сега на колку време се искача? Сега инцидентно. Најмладиот во заводот е асистентот Јован Лешовски, кој ги проучува токсичните алги во езерата. Главен фокус е истражувањето на циенобактериите, или попопуларно кажано модро-зелените алги. Користиме софистицирана метода, си ги анализираме со течна хроматографија. За самата анализа се потребни поголеми средства. Јовица е еден од двајцата асистенти во заводот, но потребни се многу повеќе, напоменуваат оттаму. Мислам дека е време, негдека дури десеттина да може држава да даде поддршка за 10 нови млади научни кадри, за да имаме време да ги обучиме, односно да ја наследат оваа работа. Отмон рекоа дека барањето за нови вработувања се разгледува, но пари за проекти не се предвидени за годинава. Оттаму исто така соопштија дека поддршката кон научната и научно-истражувачката работа се обезбедува преку учество во меѓународни програми за наука и истражување како Хоризонт 2020, преку доделување средства за научно-истражувачки трудови во списанија со импакт фактор, доделување средства за организирање домашни научни собири или пак учество на меѓународни научни настани. Инвестирањето во континуирани истражувања на водниот растителен и животински свет е исклучително важно за цела држава, особено кога се случуваат драстични климатски промени кои се одразуваат и на биодиверзитетот.